Штип има двајца представници од вкупно 4 македонски репрезентативци на светското првенство за кадети во слободен стил, кое од денеска започнува во хрватската престолнина Загреб. Филип Тасев ќе се бори во категорија до 60 килограми, а Давид Мишев во категорија до 65 килограми. Покрај двајцата борачи на Балканец, Македонија во Хрватска ја представуваат и Бесира Лили во категорија до 45 килограми и Ајца Лихаси во категорија до 51 килограм. Прв во борбата настапува Давид Мишев против казахстанскиот репрезентативец Бекзат Жалгасов.